Добар ден и од мене и добре дојдовте во уште едно издание на Прашања и одговори со Јосиф. Доаѓа од Гого, кој што прашува: имам проблем кога е ладно време да ги стоплам врвовите на рацете и нозете. Дали постои некој начин со исхраната што би можел да ми помогне? Гого, и ова е проблем кој што го имаат доста голем број од луѓето. Она што јас би ти препорачал во исхраната, искрено, она што ќе ти зголеми циркулација и ќе ти донесе повеќе крв до врвовите на рацете и нозете, ти се нитрати, односно нешто што го имаш во зеленолистести зеленчуци, брокула, келј, блитва, рукола, за 10% некаде може да го зголемуваат протокот на крв и циркулација, што на долг рок може да ти помогне за да си помогнеш во тоа да не ти се ладат премногу рацете и нозете. И друго нешто како додаток што функционира е гуарана, но природна гуарана, не онаа која што се продава како енергетски пијалок, и тоа е природна билка која што исто така доста помага во поттикнувањето на циркулацијата во телото. Така да тие се две работи кои што јас до сега сум ги сретнал и сум ги препорачал на луѓето со кои што работам.